вклучувањето на младите со различна етничка припадност во заеднички проекти за изградба на взаемно разбирање, толеранција и култура на диалог, но и изучувањето на англискиот јазик на еден креативен и забавен начин и поттикнување на љубовта кон книгата се само дел од активностите кои што ги спроведува тимот на Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид, а за кој ќе разговараме токму во оваа емисија на наша тема со мојот соговорник Јованка Сиондолец. Добре ни дојдовте. Добре најдов. Споменав две интересни програми во кои што се опатени деца од различна возраст. Е, веќе започнеме првенство со најмалите, значи часот за детски приказни по англиски јазик, програма која што ги опаќа дечињата на која возраст? Детскиот час за приказни на англиски јазик, или ние како што се нарекуваме Story Hour, е програмска активност на Обштинската организација на Црвен крст од Охрид. Наменета е за дечиња на возраст од 4 до 7 години. Оваа програма веќе постои 8 години во Обштинската организација на Црвен крст од Охрид и е доста успешна и има поставено две цели уште од самиот почеток. Првата цел на оваа програма е да ја поттикнеме љубовта кон книгата кај малите дечиња. А втората цел на оваа програма е да го доближиме англискиот јазик кај истите дечиња. Опатени се дечиња од мала возраст, вие во програмата сте вклучени како координатор, меѓутоа и работите со дечињата. Што точно опаќа еден ваков час и како е да се работи токму со дечиња на ова возраст? Многу е важно работата со деца да биде нешто што вистински се сака. Така да тимот, кој што значи оваа програма ја води тим. Тим волонтери. Тимот на волонтери се менува од самото постоење на оваа програма, од самото креирање, па до ден денес. Секој волонтер кој што бил вклучен во оваа програма, тоа е огромна бројка на волонтери. Тоа се волонтери од Мировен корпус, кој што беа на мисија тука кај нас во Црвен крст, или пак и во други организации, па учествува во креирање и во работа, во волонтирање на во програма, како дел од тимот. Потоа се професори по англиски јазик, потоа се волонтери од други сфери, значи не мора да бидат просветни работници, меѓутоа сакаат, имаат желба да работат со деца и знаат како тоа да го направат на интересен и забавен начин. Тоа е убавината, да тимот е шаренолик, затоа што на одредени теми на кои што ние разговараме со децата, имаме се по некој експерт, па можеме да ги прошириме нашите видици и видиците нормално на дечињата со кои што работиме. Е прекрасна, работата со деца е прекрасна работа, е прекрасна активност и како што реков, треба да се сака и треба да се има желба и љубов кон ова работа. Како изгледа еден час? Еден час е, секој час ни е структуриран. Секој час има една структура која што го прати целиот циклус. Дечињата најпрво доаѓаат во нашата просторија и добиваат имиња кои што тие си ги направиле на првиот час. Околу вратот ги ставаат тие имиња и знаат дека штом го става тоа име на нивниот врат, дека се веќе дел од часот и дека започнува она што следи понатаму. Потоа седнуваат на теписончето, каде што во една пријатна, релаксирана атмосфера имаат можност да разгледаат книги кои што ние сме им ги подготвиле заедно со волонтерите. Значи, и дечињата и волонтерите се на теписонче, релаксирано си разговараат, релаксирано си читаат книги, учат по некое ново зборче и тоа се оние книги кои што се дел од библиотеката. Значи, се одбрани на тема која што ќе работиме, меѓутоа не се задолжителни. Детето има, секој дете индивидуално има можност да одбере она книга која што него му се допаѓа во тој момент.
Многу често се случува неколку дечиња заедно, па во помали групи, mm-hmm. да одберат една книга, па волонтерот да им ја чита, па тука имаме една интеракција, една фина, релаксирана атмосфера. Некдека околу 10-15 минути е доволно за да дечињата веќе се адаптираат и да бидат подготвени за она што следува како втор дел од часот, а тоа е читањето на приказна. Приказната обично ја одбираме ние, тимот на волонтери, и е тематски наменета, односно секој час имаме одредена тема на која што сакаме да разговараме со дечињата. Пред да се чита книгата, имаме правила кои што ги повторуваме секој час. Тоа се 4 основни правила. Дечињата ги знаат наизуст и ако ние намерно или случајно ги заборавиме овие правила, дечињата сами не подсетуваат. Значи ги повторуваме тие правила, си ја читаме книгата која што сме одбрале и развиваме дискусија. Обично овие се едукативни теми, дали тоа станува збор за здравство или за здрава исхрана, или пак е некоја тема која што е поврзана со некој празник, или пак е тема која што е поврзана со активностите кои што ги работи Црвен крст, без разлика, или е забавна само тема, без разлика која тема и да ја одбериме, ние на крај имаме некоја порака која што сакаме да испратиме на децата, кај децата, и тие со задоволство ја прифаќаат. Од кога ќе се заврши овој дел на читање книга и дискусија, преминуваме кон малце раздвижување. Дечињата сакаат да бидат активни, па тоа им го возможуваме. И пристапуваме кон вториот, кон третиот дел, односно на нашиот час, а тоа е пеење на песничка или играње на некоја игра. Дечињата тука имаат можност да се раздвижат, меѓутоа, преку ритмичкото повторување на овие песнички, тие повторуваат, ем се движат, ем повторуваат некои од зборчињата на таа тема на која што сакаме тие дента да научат некој нов збор на англиски јазик. И на крај, дечињата се релаксираат, а ние исто така со нив, на креативниот дел од овој час, каде што застануваме сите околу масичките и изработуваме нешто што исто така ние сме им го одбрале за тој час да го работат и е поврзано со темата. Меѓутоа, има огромна можност дечињата да си ја покажат својата креативност. Така да целиот тој час го завршуваме со производ кој што тие самите ќе си го изработат, ќе го однесат дома и ќе го покажат. Меѓутоа, исто така, на крајот часот тие се избираат една книга која што ја носат дома и имаат можност да се ја читаат со своите родители, со баби, дедовци. Значи, ја носат во својот дом, ја чуваат до следниот час, ја читаат, ја чуваат, учат како да чуваат една книга и како да се однесуваат спрема книгите. И следниот час ни ја враќаат назад. Да. Значи, ние развиваме љубовта кон книгата и исто така учењето на англискиот јазик. Во тек е есенскиот циклус? Така. Веќе сме на една третина од есенскиот циклус. Секој циклус гледаме да офати од прилика околу 15 недели. 15 недели мислиме дека се доволно време за дечињата да се адаптираат, да се адаптираат на јазикот кој што име, да речеме, ето пласиран. Денешно време англискиот јазик е доста експлоатиран и доста пласиран и децата го конзумираат многу често и во голема количина. Меѓутоа, ние им го пласираме на некој поинаков начин. Имаат можност да го слушнат како приказка, како нешто што има почеток и има крај, како нешто што може да се дискутира. Многу често избегнуваме користење на електронски уреди, како што се таблети или видеобимови, или некои такви работи кои што сме ги имале предходно, кога не биле толку многу достапни.
Меѓутоа, бидејќи седечињата сега изложени на сета ова електроника, ние пробуваме овие работи да ги сфрлиме и да ги вратиме на основите, односно на корените. Па и песничките кога ги пееме, се трудиме тоа да биде нашиот глас, тоа да биде заедничка една тимска работа на волонтерите и на дечињата заедно. Така да уживаме и ние, а и тие. И тој ни е еден час во неделата каде што се опуштаме во една пријатна и релаксирана атмосфера, сите заеднички соработуваме и ние учиме од нив и тие учат од нас. Да. Така. А колку дечињата после првиот час по англиски јазик сакаат да дојдат на втор? Сакаат. Искрено, ретки се, многу ретки, напарте се бројат, а оние дечиња кои што дошле еден час или посетувале еден циклус, па следниот не биле дел од програмата. Имаме дечиња кои што веќе се второ, па и трето деление и сакаат да доаѓаат на часовите за детски приказни на англиски јазик. Иако нивната возраст е веќе одмината за оваа програма. Така да дечињата се задоволни, а со тоа се задоволни нивните родители. Колку родителите сметаат еве дека ова е еден вид на добра основа за дечињата да го изучуваат подоцна англискиот јазик и колку сметате дека вие еве бидејќи нели сте дел и работите со нив, се добиваат со такви резултати да го научат англискиот јазик, да речеме во некој основно ниво. Вака сега ние работиме со дечиња од 4 до 7 години. Знаеме дека на таа возраст дечињата учат со повторување. Ако тие некоја работа ја повторуваат повеќе пати, значи ќе ја научат. Меѓутоа ако престана да ја повторуваат таа работа, тие ќе ја забораваат. Таква е и таков е случајот и со англискиот јазик. Ние го презентираме англискиот јазик, им го доближуваме, им го доловуваме. Меѓутоа, ние не очекуваме сега од дечињата да тие станат експерти по англиски јазик или да зборуваат течно. Меѓутоа, она што ние најмногу сакаме да го поттикнеме кај нив е љубовта према книгата. И затоа, да речам, поголемата енергија, тимот кој што работи на оваа програма, го насочува кон љубовта кон книгата. Се трудиме да им обезбедиме што е можно повеќе книги или пристап до што е можно повеќе книги. И затоа, секој час им изнајмуваме книги на дечињата кои што ги читаат дома. Има тука повеќе аспекти. Работата на дете и родител исто така ја поттикнуваме. Со тоа што ние ја изнемуваме оваа книга, детето бара од неговите родители да седнат со него, да ја прочитаат книгата. Па кога ќе се вратат следниот час, да раскажат како тие ја читале книгата, што научиле, што било ново, што било интересно, дали им се допаднала или не им се допаднала. Потоа, самата структура на часот е секогаш иста, освен специјалните часови кои што ги имаме посветени на некој празник, ево, например, за Халувин, кога се маскираме, или за 1. април, кога се маскираме. Тие не се специјални часови и тогаш дечињата малце ни е поинаков. Да, малце ни е поинаков часот. Меѓутоа, останатите часови не се структурирани на исти начин. Сето тоа дава некаква сигурност кај дечињата. Тие знаат што следи, што е следно. Го знаат секој чекор. И ако ние пробаме да излеземе од таа рамка, тие не враќаат назад, затоа што се чувствуваат сигурни и безбедни некако. Тоа дава едно чувство на самодоверба, дава чувство на доверба спрема останатите, спрема нас како волонтери, како тим што ги водиме низ тој час, исто така и како доверба спрема останатите дечиња или спрема родителите кои што ги оставиле тука во тој час. Така да, работејќи на оваа програма сите овие години и работејќи токму со дечињата на таа возраст, и со нивните родители,
и тоа како се зајакнува љубовта, ево лично зборвам за мене, за работа со дечиња, затоа што има многу аспекти на кои што ние несвесно или свесно влијаеме. Иако се 15 недели, еден час во неделата, тоа се 15 часа поминати со овие дечиња, сепак тие се приврзуваат со нас. И ние се приврзуваме со нив и оној простор помеѓу двата циклуси е, како да речам, дечињата го чувствуваат како, како одмор, меѓутоа го чувствуваат и како некој простор кога им викаат на родителите, ајде кога, сега... Им фали. Да, да, им фалиме. Така да, мислам, да одговорам но на прашање што предходно ми го поставивте, кога некој детенце ќе дојде на, на циклусот, на стори аур, посакува да дојде повторно. Така. Да. Се вклучувате во повеќе активности кои што ги има Обштинската организација на Црвениот крст, еве бевте дел и од одбележувањето на проектот за посредно детство, знам, читавте исто приказни. Така. Ги вклучувате дечињата кои што ги посетуваат овие часови во други различни активности? Дечињата ги вклучуваме, исто така ги вклучуваме и родителите, нивните родители. Пред неколку години, пред неколку циклуси, односно можда пред две години, имавме една интересна ситуација, собирање на родителите во холниците и често ги наслушувавме како зборуваат за развојот на нивното дете, зборуваат за некои аспекти од детството на нивното дете или тоа колку често користеле, не знам, телефон или... Да. Значи, некои проблеми со кои што родителите се соочуваат и дојдовме до една идеја да им предложиме на родителите да наместо да зборуваат во ходникот, да искористат другата просторија и на нивно барање почнавме да покануваме гости стручни во некои области што се поврзани со развојот на децата. Како што се, да речеме, ето, педиатри, психолози, некои дефектолози, како што се стручни лица од областта на стоматологијата, професори по физичко, кои што можат да ни посочат или да ни ето така да ни покажат како да се однесуваме кога дечињата имаат во одредени ситуации од нивниот развој. Тоа се покажа успешно, меѓутоа она што се покажа доста успешно е да родителите сами носат одлуки кого ќе поканиме следниот час. Почна да имаат интерес, ето посебно една група, втората група на родители. И минатиот циклус и овој циклус бараат да се среќаваат со инструкторот по јога смеја. Така да тоа е нешто како јакнење на моќта на тие родители, да се чувствуваат како дел од самата организација, како волонтери. Значи, ние правиме нешто интересно и нешто добро за нивните деца, меѓутоа и тие прават нешто добро и корисно додека ги чекаат нивните дечиња. Така да ги вклучуваме и родителите и децата во сите активности на Обштинската организација на Црвен крст, каде што, кој што се, да речеме, ето, од јавен карактер, како што е одбележувањето на за посрекно детство, или кога имаме некои други одбележувања на плоштад, или се дел од сите активности, или пак и одбележување на некоја од неделите, како што е неделата за гладта, ова недела, родителите и дечињата има можност да донесат некои од производите кои што ќе ги купат во маркет, а ќе бидат наменети за гладните. Така, за лица кои што имаат потреба.
Така. А ги споменавме дечињата на возраст од 4 до 7 години кои што ги посетуваат овие часови, да. Меѓутоа општинската организација на Црвениот крст нуди една програма која што е наменета за повозрасните, за деца од до 12 години. Од 14, да, до 18 години, средношколци, да. Така, тоа е промоцијата на хумани вредности, ПХВ проектот, што те опфаќа, колку до сега младенци биле дел од оваа програма? Да, сум вклучена во оваа програма. Таа е програма наречена Црвен крст во акција промоција на хумани вредности или скратено ЦКПХВ. Или младите нарекуваат ПХВ. За разлика од детскиот час за приказни, која што е наш производ, домашен производ, охридски бренд, ПХВ програмата е исто така наш производ, македонски производ, меѓутоа е национална програма. Тоа значи дека е ова програма се реализира во општинските организации на Црвен крст ширу Македонија. Ширу Македонија. Охрид е вклучен во оваа програма, значи Црвен крст Охрид е вклучен во оваа програма од самиот нејзин почеток и котира како една од најдобрите општински организации на ниво на Македонија. Тоа значи дека дисеминаторот, односно тој волонтер кој што работи со младинците, е максимално посветен на оваа програма, а исто така и младинците го следат позитивниот пример на свој дисеминатор и работат напорно и се трудат сите оние проекти кои што ќе ги зацртаат и цели да ги остварат. Како функционира оваа програма? Оваа програма функционира на тој начин што постои едно тело кое што се вика национален тим на инструктори. Овој тим е составен од 30 волонтери на ниво на цела Македонија. Тие ги обучуваат дисеминаторите кои што се од секоја општинска организација по еден. Од кога ќе се обучат дисеминаторите, се враќаат во своите општински организации и обучуваат околу 30 до 40 младинци. Тие младинци добиваат обука што значи Црвен крст, добиваат информации за принципите на Црвен крст, добиваат знаење како делува Црвен крст, кои се активностите, кои се конвенциите и сите оние активности кои што ги спроведува Црвен крст. Значи добива знаење за движењето на Црвен крст. Понатаму добиваат информации, односно добиваат обука како да изработат еден мал проект. И понатаму добиваат исто така обука како да го документираат сето тоа што ќе го изработат. Потоа младинците заедно со својот дисеминатор се потикнати да одат да најдат целна група, односно некој во нивната локална средина, така да речеме во Охрид, на кого што му е потребна помош. Се распрашуваат по роднини, по пријатели, читаат вести, значи стануваат малце посвесни за околината која што ги обкружува. Од кога ќе најдат како, на кого да му помогнат, разговараат дали е тоа поединец, дали е тоа семејство, дали е тоа институција, значи разговараат со нивната целна група и дознават што точно им е потребно. Може би некој ќе им каже дека на таа и таа улица се живее семејство кое што нема покрив, меѓутоа кога ќе стигнат младинците таму, ќе дознаат дека имаат некој друг проблем, дека имаат некој здравствен проблем, па не можат да стигнат во системот, па не можат да се лечат или се гладни или други некои проблеми. Така да најдобар начин да дознаеме што на некој му е потребно е да го прашаме. Од кога ќе разговараат и дознаат што точно им е потребно на нивната целна група, прават план на активности како би ги задоволиле потребите, односно како би остварили целта, како полесно да му помогнат. И тука станува интересниот дел кога младинците работат тимски.
тие меѓусебно се помагаат, се потикнуваат, се развива нивната креативност, изнаоѓаат најразлични начини како да обезбеда, дали се тоа парични средства, дали се тоа апарати за домакинства, дали се тоа инструменти за надарени деца кои што не се во можност да ги купат, дали се тоа едукативни или описменување, или, значи, во зависност од потребите на нивната целна група, тие изнаоѓаат начини како да им помогнат. И не знам, се уште се нарекуваат овие проекти, мали проекти, меѓутоа се од огромно значење и за самата заедница, меѓутоа и за младинците кои што ги работат. Колку младинци до сега биле вклучени во вакви изработка на вакви проекти и колку овие проекти, да речем, во целост биле реализирани? Сите проекти се во целост реализирани, затоа што за реализација на овие проекти имаме временска рамка. Така да од идејата па до самата реализација имаме отприлика, младинците имаат отприлика негде ка 2-2 и пол месеци. Колку се точно младинци вклучени во овие проекти, во изработка на овие проекти, не можам да кажам, бидејќи е огромна бројката. Да речеме дека секоја година, секој проектен циклус, обучуваме околу 30 до 40 младинци, а оваа програма постои веќе 16 години, така да... Голема е бројката. Обично, околу 30 младинци задолжително обучуваме, меѓутоа бројката и интересот е голем за оваа програма кај средношколците и е некако како тренд, како, аха, на пехаве. Така да младите сакат да се вклучат и тоа не радува, доста не радува, бидејќи младите стануваат проактивни. Сето дознаваат, односно учат дека ако зацртаме некоја цел, треба да ја оствариме. Меѓутоа не ни помага ниту братучедо, ниту родителите, ниту бабите, ниту дедовците. Ќе може да ни дадат поттик, да ни помогнат, некаква морална поддршка да ни дадат, да не почитуваат во на што го работиме. Меѓутоа, за да оствариме целта, треба ние да се помачиме, дека треба да работиме тимски, дека сето она што ќе го направиме на крај ни се враќа како бумеранг. Среќата и радоста кај оние на кои што сме им помогнале е мотивација и поттик за да продолжиме понатаму. Сето тоа младинците го учат и кога ќе го поминат овај пехави циклус, стануваат малце посвесни за се она што се случува околу нив и стануваат малце по-критички и по-самокритични. Значи, доаѓа до на ниво кога ќе размислат, аха, за да го постигнам тоа треба малце да се помачам, а можам, ќе успеам. Тоа таква некаква порака ние им испраќаме на овие младинци, да тие ги превземат работите во своји раце и да се трудат и да го искористат нивниот личен потенцијал. Дали ако знаат да пеат, тогаш можат да направат концерт на кој што ќе соберат финансиски средства и со тие финансиски средства ќе купат машина за перење на некое семејство кој што има потреба, а не може да си го дозволи сето тоа. Таков проект имавме годинава и беше успешен. Или ќе направат гипсени фигури, па ќе ги избојат, ќе ги продаваат, па со тоа ќе обезбедат финансиски средства за да купат виолина или флейта, или пак и да пратат некој детенце на екскурзија, затоа што тоа неговото семејство немало можност да го прати. Младинците учат. Ние учиме исто од нив, меѓутоа она што е важно е дека работиме сите тимски. Се развива хуманата вредност, креативност, ете се развива, значи се развива чувството за околината, да речем, околу нив, обкружувањето. Конкретно годинава еве за одбележувањето на неделата на хумани вредности. Кои се активности ги имавте? Годинава, секоја година, веќе шеста година поред, имаме инструкции кои што се универзални
и ги добиваме од канцеларијата, од ПХВ канцеларијата. Годинава имавме инструкции да направиме ПХВ шоу, кој што ќе опфати пантомима, која што ќе треба да ја представи културата. Исто така ќе имавме и конкурс за краток расказ и за фотографија. И темата и за краткиот расказ и за фотографијата беше препознавање на различностите. Право на учество има младенци од 12 до 18 години од Охрид. На електронската пошта која што ја имавме објавено пристигнаа повеќе и раскази и фотографии. Тројцата трите најдобри раскази и трите најдобри фотографии беа наградени од страна на Црвен крст и од тимот на ПХВ во на самата манифестација на ПХВ шоуто. Кои се оние проекти кои што ете во моментов се реализираат? Проектниот ПХВ циклус заврши во мај. Меѓутоа ПХВ не завршува. Ето се ја одбележавме ПХВ неделата која што беше од 21 до 27 септември и сега го чекаме новиот ПХВ циклус после нова година. Меѓутоа можам да зборувам за 8-те проекти кои што овој ПХВ циклус да 2017 година се изработија. Ево, би било неблагодарно да одберам некој или да речам овој беше најуспешен проект, бидејќи младинците подеднакво работеа напорно и постигна својата цел. Меѓутоа, ето, ќе пробам да ги спомнам активностите кои што тие ги направија, ги реализира, а тоа беше еден концерт, хуманитарен концерт за целта на тој концерт беше да се обезбедат средства за семејството на една самохрана мајка, за да се обезбеди машина за перење на алишта. Беа младинците успеа да соработуваат со млади музички имиња од Охрид, кои што доброволно, волонтерски се пријавија да настапат на овој концерт. Имаше преку 650 гледачи во Центарот за култура Григор Парличев. Салата беше преполна, имаше прекрасна забава и младинците успеа да се остварат својата цел. Исто така се направија и ПХВ боенки. Младите сами си ја направија цртежите, ги изработија цртежите, потоа ги дигитализира, па ги испечатија, ги продава, испечатија тираж од 300 боенки. Така тоа беше интересен и креативен момент. Исто така младинците, една група на младинци, еден тим на младинци, направија гипсени фигури кои што ги продава во училиштето, каде што учи едно детенце кој што не можеше да оди на екскурзија, односно неговото семејство не можеше да му го дозволи тоа. Па така да младинците со изработените и продадените гипсени фигури му го безбедија сето тоа, односно патувањето, 7 дена на Кожув, односно 5 дена на Кожув, и при тоа обезбедија пиджами, обезбедија долен веш, значи се она што е потребно за тоа патување. Имаше две талентирани дечиња кои што свират на едното на виолина, а другото на флейта, кои што не беа во можност да си купат нови инструменти, инструментите ги поземува од музичкото училиште каде што учат. Ево, овие младинци на возраст од 14 до 17 години обезбедија два музички инструменти. Вака кога ќе зборуваме, мислиме дека овие се некои возрастни луѓе, па работат, па заработуваат, па имаат вишок, па го донираат. Не, овие се млади
луѓе на возраст од 14 до 17 години, локални, наши супер-херои, кои што исто така одат на кафе, исто така имаат Facebook профили, исто така имаат Instagram, се сликаат и шируваат. Да, секојдневие, како сите останате младенци, меѓутоа наоѓаат начин и можност и време да го посветат за некои активности со кои ќе им голеснат животот на луѓето околу нас. Значи, на семејства кои што ете така, добиваат или не добиваат помош од никој друг, или добиваат минимална помош од општината или од, да речеме, од државата, а овие млади супер-херои баре малку им ја олеснуваат, им го олеснуваат нивното страдање. Навистина е прекрасно чувството да се работи со овие млади луѓе, а потенцијалот лежи во секој млад човек. Така. И еве за самиот крај разговорот, како некој од младиве може да стане дел од ПХВ програмата и како еве помалите може да бидат дел од часот за детски приказни по англиски јазик? Па ево, бидејќи зборувавме сега за ПХВ, би спомнала дека секоја среда во 20 часот во просториите на Црвен крст постои клуб на млади и функционира, има баш во тој термин состанок, така да секој млад човек заинтересиран да помогне на некој друг, може слободно да дојде во просториите на Црвен крст, значи секоја среда во 20 часот. Имаме лидер, односно тим на лидери на клуб на млади, слободно нека се пријават. Отворени сме за соработка со секого и отворени сме за било кој млад човек кој што сака да даде дел од своето слободно време. Понатаму, после нова година, негдека средината или крајот на јануар, веќе се отвараат вратите за нов ПХВ тим, односно нов ПХВ циклус, проектен ПХВ циклус, каде што нови младенци на возраст од 14 до 18 години ќе бидат обучени и ќе имаат можност да помогнат на некого. А родителите кои што има дечиња на возраст од 4 до 7 години можат исто така да се обратат во просториите на Црвен крст секој работен ден од 4 од 8 до 16 часот и да дојдат да се информираат кога ќе започне новиот циклус. Тоа ќе биде исто така после нова година, меѓутоа ако сакаат, ако имаат желба, можат слободно да дојдат на било кој час и да ни бидат наши гости, ние со задоволство ќе ги примиме. Исто така и нивното дете може да присуствува и може да ужива во читањето на книги, односно на приказни, на детски приказни на англиски јазик. Така, ви благодарам што бевте дел од наша тема. Се надевам дека гледачите ќе се заинтересираат, родителите на децата кои што се од 4 нели до 7 години, кои што може да ги посетуваат овие часови, меѓутоа дека ги заинтригиравме и младинците кои што секако дека веќе поголем дел од нив и знаат за ПХВ програмови проективи и дека ќе се вклучат токму во овие две програми. Така, ви благодарам за вниманието, ви благодарам за просторот кој што ни го одвојувате и за поддршката која што секогаш ни ја давате и не следите во сите активности кои што ние ги правиме за добробит и на заедницата, меѓутоа и за добробит на целата, на сите. Да. Така, ви благодарам уште еднаш. Хала. Почитувани, вие останете со програмата на Нова телевизија и следете на повторно следната недела во наша тема, секако со нов соговорник и со нова тема. Пријатно.